Се додека не се вратат на своите работни места, вработените во Македонски железници не можат да ги добијат за останатите плати. Министерството за транспорт и врски располага со 10 милиони евра за ова предпријатие, но поради штрајкот и прекинот на работата, не постои законска можност да бидат префрлени парите, вели министерот Владо Миселовски. Како што вели тој, минатата недела владата одлучила да бидат доделени 70 милиони динари со цел предпријатието да има повеќе средства на месечно ниво. Тој исто така потенцира дека Македонски железници има склучено голем број договори, а поради штрајкот предпријатието може да се соочи со тужба поради ненавремена испорака на договореното. Имаме проблем и со самите договори. Односно, дел од компаниите може да понесат и тужби кон тие договори, односно ние клаузули што ги имаат во договорите и ќе направат голема штета кон целото предпријатие. Од друга страна, вработените во Македонски железници велат дека не планираат да се вратат на своите работни места се додека не ги добијат за останатите плати. Се додека не ни се исплатат јануарската целосна плата, ние ќе протестираме. Значи нема да подлегнеме на уцени, значи некој ден оценува ние да работиме. Вработените во МЖ Транспорт 13 дена штрекуваат. Велат доколку до утре не го добијат за работиното, ќе почнат со блокирање на скопските улици. Минатата недела генералниот директор на Македонски железници транспорт Никола Костов поднесе оставка, а на негово место беше назначен Игор Коруновски.